денешното интервју за Курир разговараме со Цветан Трипуновски, дополнителен заменик министер за земјоделие. Добар ден, господине Трипуновски. Добар ден, благодарам за поканата да учествуваме на овој интервју. Вака вие и во предходниот изборен рок исто бевте дополнителен заменик министер за земјоделие пред 4 години, истото сте и сега. Во каква состојба го затекнавте повторно министерство? Какви промени се, кои промени се направени да се рефлектираат на земјоделците? Дали земјоделците се позадоволни? Дали имате проблеми со актуелниот министер? Токму така, јас сум повтор под во улогата на технички, дополнителен технички министер во Министерството за земјоделство и можам најсоодветно да направам споредба на она што беа земјоделците и земјоделскиот сектор во 2020 година и она што е денес. Можам да со една реченица да кажам дека ситуацијата е многу покатастрофална од тоа што беше во 2020 година, а тоа го говорат и сите оние показатели статистички, економски, сите оние извештаи кои што ги води и самото министерство. Меѓутоа и таа ситуација се отсликува и на терен помеѓу земјоделците, независно во кој дел на Република Македонија се наоѓаме. Едноставно, можам да кажам дека селата се сега уште повеќе поиспразнити од тоа што беа 2020 година. Имаме се помалку земјоделци кои што се занимаваат со земјоделство. И во регистрите ми тоа оно што значи теренска активност и едноставно Македонија станува се повеќе увозно зависна од храна, тоа го говорат и сите статистички податоци кои што ги води државата во смисла на потрошени средства за увоз на храна на сметка на домашното производство кое што е далеку намалено. Така да ситуацијата е повеќе од алармантна е во оваа 2024 година кога едноставно, земјоделците се на прагот на исчезнување и Македонија станува се повеќе увозно зависна од храна, односно, онаа домашна квалитетна храна која што некогаш сме имале за собствените потреби и најголем дел за извоз кој што значело девизен прилив за државата, денеска е сосем во обратен правец, односно, Македонија, оваа категорија на граѓани кои што се најзаслужни за нашата економија и за нашата екзистенција и нашата едноставно социјална политика е далеку под она ниво кој што некогаш сме биле. Вие континуирано изминативе години сте на терен. Кажем, имате ли отприлика статистика за колку е намален бројот на земјоделците? Ако земеме во предвид дека земјоделството е основна гранка во нашата држава. Видете, согласно потоците кои што ги води платежната агенција, ќе споделам еден податок кој што значи апликанти на земјоделци за мерките и програмите кои што ги има Министерството. Ако 2017 година, 16-17, имало негде над 95.000 апликанти, земјоделци апликанти за поддршките кои што ги имало Министерството во тоа време, денеска, односно 2023 година, во истите тие апликации за померките и програмите има аплицирано негде околу 65.000 земјоделци, што е сериозно намалување на бројката на земјоделци кои што се занимаваат со земјоделска дејност. Тоа значи дека околу 30.000 земјоделци помалку, независно во која категорија на земјоделско производство се занимаваат. Тоа е сериозен удар и тоа е заради тоа што изминативе години сите оние погрешни политики, задоцнети мерки, ненавремено ангажирање на ресорното министерство на владата, значи разочарување и напуштање на нивите ширум Република Македонија. Ако ги погледнеме по категории земјоделците, ќе видиме дека имаме сериозно намалување на сточниот фонд во Република Македонија, а ова го кажам од аспект на производство на квалитетно млеко. Ако појдете сега на било која од полиците низ маркетите во низ Скопје, низ Македонија, ќе видите дека над 95% е млеко кое што е од увозен карактер. Дали е тоа од соседна Србија, од Црна Гора и така натака, секакво е, само не е домашно македонско млеко. Бројката се намалува затоа што изминативе 4-5, односно 6 години како што сада само е на власт, сите оние субвенции преми бриан ненавремени, за да ги подкрепат овие тешки моменти за земјоделците. Второ, сите оние мерки кои што требаше да ги има Министерството во смисла модернизација, олеснување на производството, компензирање на трошокот согласно оваа инфлација која што ја зафати Република Македонија, беа тотално промашување и затоа денеска имаме
сериозно намалување на сточниот фонд во Република Македонија. Можеме да се да ги фатиме како категорија чисто за гледачите да им биде појасно, а тутунарите во Република Македонија ве сега тутунот е при крај како откупна сезона. Ако некогаш Македонија произведувала над 30 милиони килограми, денеска таа бројка и реколтава ќе тежи некаде околу 15, што е преполувување на она што значи квалитетен тутун кој што е баран секаде ни светот. Тоа е затоа што изминативе години власти имаше неколку погрешни чекори кои што значеше разочарување и на оваа категорија која што беше некако повеќе респектирана и ставена во една законска рамка за да биде профитабилна. Знаете дека власта во 2018 го измени законот за тутун и тутунски производи, дозволи увоз на тутун на сметка на домашното производство и таа тенденција доведе да денеска имаме преполовено производство. Денес зборуваме за оризопроизводителите како категорија. Знаете дека изминативе години протестира, си ги бара своите права во делот на водоснабдување на површините, навремено водоснабдување, во делот на субвенциите, во делот на модернизација, механизација и така натака, решавање на пласманот и за гарантираната откупна цена, гледаме дека тоа се резултираше да и таму имаме сериозно намалување. Генералната слика во македонското земјоделство, споредбено 2020 со 2024 година, значи да нашата најголема фабрика, вака метафорички кажено, земјоделството е во една предстечена постапка, затоа што се помалку земјоделци, се помалку производство, се помалку екзистенција на семејствата, односно она што значело сериозен приход во минатото за овие категории на земјоделци, денеска веќе гледаме иде на сметка на исилувањето на селата. Повеќе наши млади веќе се иселуваат надвор од нашите граници наместо да продолжат традицијата на земјоделско производство. Дали гледате некаква иднина во македонското земјоделство, односно дали земјоделците повторно ќе научат да веруваат на системот? Ако земеме во оглед на тоа што последниве години се почеста слика бе оние протести на земјоделците, фрлање на родот пред се, мислам, пред преспанските јаболка, или ако го споменавте и вие тоа, ако влезете во маркет на полиците дека 95% од млекото е увозно, така, истата состојба и со зеленчукот и со овошјето. 95% е од увоз. Знаете како, кога велам разочарување на земјоделците од страна на Министерството на владата, сакам да споделам еден податок и да го подкрепам ова разочарување кој што го имаат. Пред мене тука програмата за финансиска подршка во земјоделството за 2024 година. Тоа е програма кој што носи Министерството во делот на оне директни платени или класично кажани субвенции. Во делот на оваа програма, во мерка 11, за останати обврски по мерки од програми од предходни години, имаме една фрапантна бројка од 3 милиарди и 400 милиони денари, тоа се негде над 50 милиони евра, за останати субвенции од предходни години, поточно 2020, 2021, 2022 и 2023 година. Она што цело време апелираме да субвенциите бидат навремени, да земјоделците имаат доверба во институциите, се потврдува со фактот со оваа програма дека субвенциите во најголем дел не се исплатени према земјоделците. И замислете во тешка ова, во тешка економска состојба, со зголемени инфлации, со трошоци за производство, со нафтени деревати и така натака, ви имате субвенции кои што не се исплатени. Затоа велам дека земјоделците се разочарани од институциите, не ги добиваат сите оние услуги и мерки кои што треба да бидат навремени. Често пати знаат земјоделците да кажат дека ако не го платат данокот, ако не платат давачки према државата, имаат санкции. А кога треба државата да им врати на земјоделците, она што значи мерки, помош, стимулација да обстојат во овие тешки моменти, тоа не се случува. И затоа бројките говорат дека имаме се помалку земјоделци. Тоа е таа катастрофална ситуација во македонското земјоделство и затоа имаме зголемен увоз на храна. Полиците ни се полни со храна која што морам да потенцирам и крајно небезбедна. Не сакам да ширам паника во јавноста, меѓутоа знаете за подсетување во 2023 година обзнанивме два скандали кои што дојдоа со подкрепени со документи дека во Република Македонија влегува зеленчук кој што има зголемено и недозволено ниво на пестициди, кој што заврши на македонските пазари без притоа да има некаква одговорност од Агенцијата за храна. Дополнително имаше две пратки на млеко од соседна Србија кој што исто така има недозволено присуство на афлатоксини кои што се согласно правилата недозволени,
до ден денеска нема одговор од агенцијата каде завршија тие пратки, дали се вратија, дали се уништи тоа млеко или едноставно се продаде низ маркетите. Јас како дополнителен заменик министер од позиција на веќе во рамки на министерството побарав дополнителни информации конкретно за овие два случаи да видиме каде завршила таа храна. И замислете, тоа се само две работи кои што допреле до нас, па сме ги обзнанеле во јавноста. А замислете колку други ситуации имале кои што може би не сме ги знаели, не сме били информирани пред се како граѓани, не зборам сега како политичка структура. Значи, целиот концепт на македонскиот аграр, први можеме да извлечеме заклучок дека системот е тотално нефункционален, дека институциите не си ги работат на надлежностите кои што ги имаат во својот делокруг на работење. Агенцијата во делот на контролата на безбедноста на храната и здравствената заштита на животните. Државниот земјоделски инспекторат во делот на контролата на она што значи извоз на македонски земјоделски производи. Пред недела дена бевме сведоци дека од Хрватска ни се вратија две пратки на зеленчук кои што потекнуваат од Република Македонија со недозволиво ниво на пестициди. И тука прстот не го вперувам во земјоделците, него го вперувам во Државниот инспекторат за земјоделство, кој што треба да контролира нелегална продажба на недозволени пестициди, од друга страна е гарант преку фитосанитарните инспектори, она што излегува како храна од Република Македонија да биде контролирана. Сега ние сме ставени некаква црна листа во Хрватска како земја членка на Европската Унија и сите пратки кои што доаѓаат од Македонија на земјоделски производи се под строга контрола и режим на проверка. Тоа од друга страна го оцрнува нашиот образ како земјоделска држава која што се трудиме да извезуваме земјоделски производи. Така да сите овие институции кои што се најповикани, често велам, или имат најголем дел погрешни мерки, или задоцнети, или воопшто не се презима никаква активност. Да не зборуваме за сточарството и болестите кои што се појавија, да не зборуваме за другите моменти кои што во интерес на времето се повеќе од алармантни. Затоа тезата во ова интервју дека земјоделците немаат доверба во институциите. Го напуштаат земјоделското производство затоа што едноставно немаат партнер со кој што може да разговараат. Сите закони, сите програми се прават во една канцеларија овде во министерството без притоа да бидат вклучени сите чинители, земјоделски здруженија, земјоделците, фабриките за преработка, откупните центри и така натака, се со цел тие програми, тие закони да бидат во интерес на решавање на проблеми, не на зголемување на проблемот. Во однос на инспекторатот и агенцијата за храна и ветеринарство, верувам дека има вработени таму кои што се професионалци, кои што честно си ја работат работата. Колку е проблемот? Затоа што верувам дека они се способни и го откриваат и скандали и афери, меѓутоа колку можеме нив да ги слушнеме во јавноста, затоа што се она што се открива, ние како новинари знаеме дека не излегува во јавноста. Односно, како пријател на пријател се јавува, ќе ти даде совет, не купувај од тоа млеко, не купувај од тој зеленчук. Зошто се кријат овие информации? Дали некој ќе понесе одговорност, дали ќе направите ревизија на целокупното работење? Затоа што говориме за сериозна работа, затоа што сепак се и многу пари во прашање, за разлика од државите надвор, каде што земјоделците се богати, кај нас имаме сосема поинаква слика, кај нас парите ги взимаат трговците. И секој си има дел со одредени луѓе, некој производ да заврши, колку и да биде небезбеден. Така е. Кога велиме системот не функционира, еве кога збориме за безбедноста на храната, не знам кога се случило да агенцијата излезе на вонредна пресконференција да информира јавноста или да има некакво сообштение во делот на она што значи небезбедна храна. Ваквите ситуации се недозволиви. Да ви влезе храна која што е небезбедна во државата, да заврши на пазарот, да ја конзумираат граѓаните, а без притоа да нема никаква политичка одговорност, разрешување одговорност од тие кои што дозволија такво нешто е тотално недозволиво. Ке дојде времето кога некој на вистина ќе мора да понесе одговорност за сите овие злодела кои што ги имаат направени и према народот, има и према земјоделците како категорија. Знаете како и во агенцијата за храна и ветеринарство и во Државниот земјоделски инспекторат еве веќе 7 година има ВД директор. И тоа неколку директори се променија, значи нема континуитет во работењето. И прашање се поставува зашто тој директор е веден, зашто воопшто не е назначен за официјален директор на таа институција. Дали тоа значи дека сака да се избегне некаква одговорност во своето работење и на брза лента да се постави друг човек? Во земјоделскиот инспекторат, ако не се лажам, 3/4 директори се смени овие 7 години. Имаме проблеми со откупот, ниту еднашка не излезе
директорот на институцијата со официјален став со решен проблем, со решен проблем или со превенција на некоја ситуација. Одговорност да секако ќе има, затоа што промената на власта значи понесување одговорност за сите злодела. Ние не можеме да останеме неми на фактот да изминативе 7 години се уништи целото водостопанство во Република Македонија. Ние гледаме дека денеска министерот за земјоделство, владата се фали со не знам какви инвестиции, модернизации, земјоделството ни цвета, а 7 години немаат една шајка закона во системите за наводнување. Ние за какво земјоделско производство зборуваме без клучниот елемент во производството, а тоа е водата. Ниту еден систем не е обновен, ниту една инвестиција и се она што се работи тековно на некои од браните, проекти кои што ги наследи од ВМРО ДПМНЕ и веќе 7 година не можат ни да ги завршат, а да не зборуваме за нови инвестиции. Имаме многу докази, имаме многу моменти кои што се крајно сумнителни. Јас во рамките на мојата улога како технички министер се обидувам да добијам податоци, меѓутоа во најголем дел се затскриваат затоа што знаат дека треба некој да одговара, меѓутоа по промената на власта јас сум убеден, знам точно во која фиока што треба да земеме за да некоја неправда исправиме. Граѓаните, земјоделците мора да бидат сигурни во институциите. Министерството за земјоделство треба да биде партнер на земјоделците, треба да биде заштитник. Вие убаво кажавте, денес имаме земјоделци кои што произведуваат под производната цена, меѓутоа тој производ низ маркетите по големите центри низ Македонија се продава двојно, тројно поскапо. Кјарот помеѓу производната цена, односно примарниот производител и крајната цена потрошувачот, разликата измеѓу јадат една категорија што се нарекува трговци. И тоа се случува затоа што државата со своите механизми на контрола и регулација на пазарот едноставно се има повлечено. И сега земјоделците едва преживуваат во делот на производство и тоа што значи продажна цена, од друга страна граѓаните се оштетени, платиат прескапи земјоделски производи. Таа категорија измеѓу наречена трговци е таа што го зема ќарот во целиот овој ланец. Државата има механизми како тоа да го спречи. Зошто не го спречи? Мислам дека ние на сите јасно дека во игра беа разни проценти, бенефиции и така натака. Уште еден пример во делот на тоа што значи погрешна политика на Министерството на владата. Минатата година, да ве подсетам, дека државата купи пченица од соседна Србија за собствените наши стокови резерви, а додека македонската пченица остане неоткупена или се откупи по минимална цена од 9 денари. Која е стратегијата, која е мотивот на владата да купи пченица по 20 и кусур денари од Србија, а нашата која што чини 9 денари да остане неоткупена? Зарем нашите земјоделци, поледелци не заслужија да се купи нивната пченица за стокови резерви, да имаат и они некаков позитивен импут во своите сметки, односно во собствената економија, а од друга страна државата да се снабди со домашно производство. Тие се тие погрешни или задоцните политики кои што ги прави владата изминативе 7 години? За 2,5 месеци од сега се редовните парламентарни избори. Дали ја подготвувате или вие подготвена програмата за земјоделство? Сите оние теренски активности кои што ги прави во минатото и поготово вие 20-тина дена од моето назначување за дополнителен заменик министер е постојаната комуникација со земјоделците. Теренските активности значат собирање на сите оние тековни проблеми и отворени прашања кои што ги имаме. Така и ја градиме нашата стратегија, нашата програма, слушајќи во гласот на земјоделците. Нашата програма ќе биде одговор на сите овие проблеми кои што ги наследивме, односно ги имаме како земјоделски сектор, затоа што мораме да враќаме пред се довербата на земјоделците кон институциите, а тоа ќе значи квалитетна програма, фокусирана на решавање на неколку сегменти. Првиот момент ќе го ставам како приоритет водостопанството, затоа што е клучна алка во земјоделскиот процес. Вториот сегмент е модернизацијата на земјоделското производство, затоа што светските трендови говорат дека мораме да го модернизираме производството за да олесниме делот на производството. И третиот сегмент е решавање на пласманот и за гарантираната откупна цена на земјоделските производи. Делот на субвенциите, тука можеме да ветиме дека ќе бидат предценна времени до секоја категорија на земјоделци без да се доцнива како што го имаме примерот пред нас со 3-4 години неисплатени. Едноставно таа подршка да биде навремена и во дел зголемена за земјоделските производители. За нас земјоделството не е само категорија и момент каде што храна се служи на трапезите. За нас земјоделството е респектирање на она категорија
луѓе наречени земјоделци кои што макотрпно работат да прехранат нацијата, да создадат иднина за нашите поколенија и нормално да ја подкрепат нашата економија. Ние сме свесни дека земјоделците во Република Македонија ги живеат најцрните денови. Нашите политики ќе бидат решавање на нивните проблеми. Враќање на довербата, враќање на нашата јакнење на нашата економија. Македонија била и треба да биде земјоделска земја. Ние ги имаме трите најбитни предуслови за квалитетен земјоделски производ. А тоа се сончеви денови во годината, квалитетна почва и водата како ресурс. Категоријата вреден земјоделец ја имаме и само треба да ги ставиме во една рамка. Македонија некогаш произведувала собствени потреби, извезувала надвор Република Македонија бараниот македонски производ. И тој тренд мораме да го вратиме назад, затоа што само така ни е иднината загарантирана. Сосема за крај, кои се вашите очекувања од предстојните парламентарни избори? Ако моето мислење го темелам врз оние комуникации кои што ги имам со земјоделците, каде што правиме споредба со изминативе години, можам да кажам дека ВМРО-ДПМН ќе има убедлива победа. Тука би сакал да го нотирам и гласот на земјоделците кој што е многу разочарувачки во моментов, односно дека сите оние погрешни политики ќе бидат казнети на денот на избори, тоа е 8 мај, заедно со председателските избори, дека ВМРО-ДПМН ќе има убедлива победа на овие избори. Ви благодарам, господине Трипуновски, за одвоеното време. Ви благодарам и вам.